Расте бројот на плаќање со картички на каса и за дигитални плаќања, како и преку електронско банкарство. Во вториот квартал на годинава значителен пораст имало на бројот на плаќање од граѓаните со платежни картички и на физичките продажни места и на интернет, а во голем број пораснал и бројот на плаќања преку електронското банкарство, соопшти Народна банка на Република Северна Македонија. Плаќањата од страна на граѓаните во трговијата во земјата со платежни картички, издадени од издавачи во земјата, во вториот квартал од 2021 година забележале значителен годишен раст и на вредноста и на бројот на остварените трансакции од 35,2% и 43,7% соодветно, што во значителен дел се должи на условите наменети од пандемијата, велат од Централна банка. Ги прашавме струмичани колку тие го користат електронското банкарство и плаќање со картичка. Расте бројот на плаќање со картички на каса, како и дигитални плаќања. Колку вие го користите овој метод на плаќање? Директно си плаќаме, не е дигитално. Значи, расте бројот на плаќање со картички на каса и дигитални плаќања, исто електронско банкарство. Колку вие овој метод го користите? Моментално не користам ништо. Не плаќате, на пример, во маркет со картичка? Добро, да, служи како средство за плаќање на картичката, да, и повеќе народ го користи. Така, зашто вие не користите уште, еве, дигиталните плаќања? Немам потреба од таква работа. Дали вие го користите овој метод на плаќање? Не, не плаќаме ние со дигитронско. Во кеш плаќате? Во кеш, да. На годишно ниво, бројот на плаќања со картички на физички места во вториот квартал имал раст од 44,5%, што е за девет пати повеќе отколку во вториот квартал на 2020 година. Кај плаќањето со картички на интернет во вториот квартал од 2021 година е остварен висок годишен раст од 36,3%. Во поглед на плаќањата со кредитни трансфери во вториот квартал на годинава е регистриран значителен раст кај плаќањата на граѓаните, со годишен раст од 47% кај вредноста на трансакциите, односно 41% кај бројот на извршените трансакции. Електронските кредитни трансфери, односно плаќање преку електронско банкарство во вториот квартал од 2021 година се зголемил за 30% на годишна основа. За извршување на плаќањата, граѓаните особено ги користеле мобилните апликации, што укажува на натамошно менување на навиките при извршување на плаќањата во прилог на користењето на дигиталните канали за плаќање, појаснуваат од Народна банка на Република Северна Македонија. Во вториот квартал од 2021 година бројот на плаќањата извршени со мобилен телефон пораснал со 55% на годишна основа, иако истиот е понизок од годишен раст остварен во истиот период од 2020 година.